Бројот на дечиња од 2 до 6 години во воспитните групи останува исти, односно во група ќе има по 20 дечиња, а во најмалите групи јасли 15 дечиња. Од детската градинка Павлина Велјанова се подготвуваат за прием на дечињата и за почетокот на новата воспитна година. Директорката Едита Миткова потсети на протоколите за прием на децата. Со започнувањето на новата воспитна година во нашата установа, протоколите остануваат исти, така да во сите објекти се подготвуваме, ги обновуваме протоколите, ги запознаваме родителите, ги потсетуваме на веќе постоечките протоколи и едноставно ги очекуваме дечињата да почнат со посетување на нашата установа. Бројката останува иста, непроменета, значи во воспитна група од 0 до 2 години или јаслена возраст, бројката на дечиња е 15, а во воспитна група од 2 до 6 години бројката е 20 дечиња. Оваа недела се врши и упис на најмалите, односно децата до 2 години во групите јасли, а приоритет имаат оние чии родители и двајцата се вработени и уредно ги достават сите потребни документи, додаде Миткова. Во текот на оваа недела ние вршиме упис на дечињата во помалите групи, јаслена возраст или прва мала, со тоа што родителите донесуваат потврди за двајца вработени, донесуваат потврда од матичен лекар и вакциналниот статус. А ние во текот на месец септември, околу 10 септември, ќе направиме еден пресек на донесени пријави, на посета на родители, така што се надеваме дека ќе има некои дечиња кои, еве, ќе се откажат или нема да сакаат да посетуваат градинка, ќе има ослободени места, така да ќе ги повикуваме другите родители. Во однос на вакцинирањето, 70% од вработените во детската градинка Павлина Велјанова се вакцинирани, а до почетокот на воспитната година се очекува тој број да се зголеми и непречено да се одвива воспитно-образовниот процес.